Основното јавно обвинителство Скопје го изготви барањето за екстрадиција на Љупчо Палевски. Министерството за правда претходно побара од турските власти Палевски да биде задржан во притвор сѐ до завршување на постапката за екстрадиција. Преку Центарот за развој на Југозападниот плански регион, во регионов ќе бидат инвестирани 58,5 милиони денари. Утре символично се отвара депото за редок библиотечен фонд во библиотеката во Охрид. Изработена првата база на податоци за пештери во заштитено подрачје Национален парк Галичица. Времето утре облачно со дожд и температура до 8 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.